Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, денес заедно со мојот тим го посетив секторот за внатрешни работи Велес, исто како и при посетата на другите одделенија и сектори за внатрешни работи, разговаравме за состојбата на криминалитетот на подрачјето на секторот за внатрешни работи Велес, при што од она што бев информиран како клучни критични точки, тоа се борбата против илегалната трговија со наркотици, со оглед дека бев информиран дека имаме зголемен број и на откриени, меѓутоа и зголемен број на трговија, на кривични дела од областа на илегална трговија со наркотици. Истовремено, како недостаток од функционирањето на секторот за внатрешни работи беше детектирано немање на кривични дела, злоупотреба на службена должност и корупција, фактички од таа област. Истовремено, дискутиравме за организирање на еден фер, мирен и демократски процес, при што веќе се спроведуваат обуки на колегите кои што ќе учествуваат во изборниот процес од страна на Министерството за внатрешни работи од Велес. Дополнително ќе се издадени прирачници и мобилни апликации за полицајците кои што ќе бидат ангажирани на денот на изборите, а беше дискутирано да се направи акциски оперативен план за спречување на сите изборни нерегуларности на подрачјето на СВР Велес. Истовремено, од страна на колегите ќе биде доставен список до Министерството за внатрешни работи во однос на кадровски и материјално-технички потреби со цел организирање на регуларен изборен процес.